Денеска, на 13 јуни, во просториите на поранешен комитет, Движење Знам за наша Македонија, Општинска организација Куманово организира крводарителска акција во соработка со Црвениот крст Куманово и Институтот за трансфузиона медицина. Ги покануваме сите наши членови, симпатизери, како и граѓани кои што сакаат да даруваат крв и да ја покажат својата хуманост, бидејќи со дарувањето на крв даваме допринос и помагаме во зголемувањето на јавното здравје, а со тоа и до спасување на поголем број на жртви. Крводарителството е врховен чин на хуманоста, затоа треба да бидеме хумани, да даруваме крв и да спасуваме што повеќе животи. До сега, колку што имам сознание, откако е почната крводарителската акција во 10 часот, имаме дадено околу 15 единици на крв и се надеваме дека тој број ќе се зголеми во попладневните часови. И многу битно е да нагласиме дека даруваната крв треба да го чека пациентот, а не пациентот да ја чека даруваната крв. Организирана е крводарителска акција од страна на градоначалникот на град Куманово во соработка со Црвениот крст на град Куманово и Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Дарува денеска, значи, имаше околу 18 дарители досега и може да кажеме дека донегде е успешна акција. Даруваат вработени од општина, даруваат граѓани, така да чекаме бројката да се зголеми до крај на акцијава. Сите кои што се заинтересирани за дарување може да дојдат до 3 сатот, сите кои што се здрави и со возраст од 18 до 65 години слободно може да дојдат и да даруваат крв. Каква е состојбата на трансфузиологија? Имаме ли доволни количини на Значи, да, имаме. Значи, со организирање на акции, значи, даруваат крв секој ден дарители во институтот, во Дајра Џамбаз и во сите служби на трансфузиона медицина низ цела Македонија, така да можеме да кажеме дека бројката е задоволителна до сега. Каква е состојбата? Се менува ли кај младите, еве, свеста да се подигне, да даруваат повеќе крв, пошто, нели, имаше како една стигма, младите не беа доволно свесни за значењето на дарување на крв? Значи, можеме да кажеме дека малку е намалена бројката на млади дарители, особено по училишта, но со организирање на овие акции се трудиме да ја зголемиме бројката, а со оглед на тоа што намалена и бројот на млада популација во Македонија, така да може да кажеме и тоа е друг проблем. Иначе имаме дарители, имаме крв, така да пациентите се снабдени со крв во временски период. Да, јас сум редовен крводарител, до сега сум дал 46 пати. Рачунам, пошто сум веќе во години, се останав во пензија сега пред некој месец. И уште една година имам право да давам, да направам до 50, па после здравје. Ако ми дозволат, ќе давам уште. Која би била вашата порака до помладата генерација? Зошто да даруваат крв? Треба ли да даруваат? Па треба да дарува крв секој, значи се прочистува, фино е за здравје, и да помогнеш, нели, на некој хумана работа е, на некој му треба таа крв што ќе ја дадеме. Благодариме. Хвала. Име и презиме само? Илиќ Гоце, Џељо.